Темелко во студиото на Јасака Македонија со изведба на песната Сиромах се родив, родих јас или Сиромав се родив јас. Александар, добро утро. Добре дојде во Јасака Македонија. Добро утро. Благодарам за поканата и поздрав до сите гледачи на Зител телевизија. Многу убаво ги поздравивме на вистина. Ова е твоја нова песна, меѓутоа веднаш те прашав зошто на српски јазик, зошто не на македонски, но со причина нормално кај тебе. Значи, оваа песна веќе ми е 10-та поред. Со оваа песна го финализирам од прв албум. Оваа песна ја снимив за Босанскиот пазар. Се надам дека многу набрзо ќе има промоција за истата во Босна и дека песната може да стане голем хит, секако слушана во Македонија, но во Босна и во Србија, така да набрзо ќе издадам CD, значи, за сите досегашни мои песни, така да ќе имаат можност луѓето во Македонија
да погледнат како изгледа сето тоа и секако да дојдат на мојата голема промоција. Така е, навистина, 10-та твоја песна со која што го заокружуваш твојот прв албум, редно беше од друга страна, со оглед на тоа дека веќе нормално неколку години успешно функционираш на македонската музичка сцена, но и на сцената надвор, со изведба на твој, но и на други песни. Но, ајде да поразговараме малку за оваа песна. Кој е тимот кој што застана за тебе, со кој што соработуваше за оваа песна? Оваа песна ми е снимена пред 2 месеца скоро. Автор на текстот е господинот Стојан Лазаревски. Имаме заедно учествувано во текстот, така да имам и јас некој дел во песната, така да можам и јас половично како автор да се кажам. Музик и аранжман Славко Ристевски, исто и продуцент кај што ги снима песните во Прилеп. Значи, една одлична соработка, една одлична песна, која што верувам многу-многу ќе се слуша во иднина. Убава музика, убав ритам, навистина, но од друга страна, па и навистина убав текст, еден сликовек начин на реална состојба на еден млад човек, кој што се родил во одредено место, кој што заминал во странство на печалба, но убаво велиш во самата песна. Убаво ми е овде, добро ми е овде, но што ми вреди кога сум сам. Затоа родното место е секогаш она најдраго и најубаво, кога, како што велиш повторно во самата песна, кон мајка ќе упатиш збор, односно ќе упатиш поздрав дека си дошол во родното место и да ги видиш. А како првично беше прифатена песнава, од кога веќе ја промовираше? Значи, песната веќе 4 дена објавена на YouTube. За 4 дена има преку 5-6 илјади прегледа. Јас сум задоволен како публиката прифати. Сите онлайн портали објавија за мојата нова песна. Благодарам од срце, затоа што самите медиуми се една најголема поддршка на естрадните уметници. Секогаш сме тука за поддршка, за она што вреди по нормално кај нас и она што треба да го видат, слушнат и да се запознаат нашите гледачи. Спомена дека ова е твојата 10-та песна со која што го заокружуваш твојот прв албум, но ми откри дека ова е твоја втора песна на српски јазик, останатите 8 се на македонски јазик. Што секе се најде на првиот твој албум? Па, значи, јас ќе ги објавам и овие 2 песни, иако се на српски, значи, 8 мои песни се на македонски, 2 на српски. Значи, првата моја песна беше «Жта тиквешка», «Сине мој», «Ангел мој», «Любов моја», «Ке се женам јас», «Само моја», «Мало лево, мало десно», «Ах, мори магде», «Птици летајте», и еве, «Сиромах се родих јас». Така да мислам дека песната може и текако да успеат и тек ќе се слушаат, ја мислам. Ќе се слушаат секако, затоа што голем број... И свадбарска, се извинувам. Свадбарска? Пошто многу песни, ја те една испушти. Нема никаков проблем и да си испуштил сега во нашиот разговор, секако тоа ќе го погледнат, видат и слушнат на твојот албум. А кога се планира да се комплетира албумот, односно веќе да излезе и во продажба? Па јас мислам дека при крајот на оваа година ќе успеам да го реализирам сето тоа, затоа што имам некои планови за настап надвор од Македонија за нова година, па со Господ напред ќе видиме што како. Така е, не треба да се брза кога се работи, затоа што така барем работите побаво излегуваат, односно онака како што ти посакуваш. Настапи за нова година, нема да ни откриеш каде, нормално да ти се оствари сето тоа ќе ти посакам, но кои се твоите планови на музичко поле, односно сигурно нема да застанеш по објавувањето на првиот албум, нормално и на промоцијата на оваа песна, што понатаму? Па секако, јас ќе работам на себе како да се надоградувам, како да збогатувам македонската музика, како да си го збогатувам собствениот репертуар, али ќе обратам повеќе сега внимание на досегашните мои песни, затоа што во неколку наврати во гостувањата мој тука, кажам дека мојот албум ќе го финализирам во 2022, и ете, ми се оствари таа мисија, тој сон.
значи сето она што досега пример не сум успеал доволно да го презентирам кај луѓето, ќе се потрудам, значи после објавувањето на овој албум. Каква промоција ќе дочека твојот албум? Па веќе сум во приговор да направам промоцијата во Дом на Арама и еден концерт, значи заедно со промоцијата да направам еден концерт. Се надам дека тоа ќе биде пред нова година за викенд кога луѓето ќе бидат слободни за да може да дојдат и да уживаат секако. Сигурно ќе уживаат, нормално од кога сето тоа ќе биде објавено, финализирано и веќе подготвено за да настапиш пред твојата публика, пред онаа публика која што те следи, те обожава и ги обожава нормално твоите песни. Јас веднаш првото прашање ми беше па зошто на српски јазик? Убаво ќе звучало песната и на македонски јазик, но целта на еден изведувач не е само да се задржи во границите на нашата земја, односно на собствената нормално земја, туку да излезе и надвор, односно да се пробие и на странскиот пазар. Верувам дека токму и ти веќе како идни планови го имаш сето тоа кај тебе. Па да, значи многу луѓе од мојата публика ми го поставиа тоа прашање зошто на српски. Јас мислам дека еден естраден уметник не треба да се ограничува затоа што колку повеќе песни снимиш на други јазици, толку повеќе стануваш познати во останатите земји. Ја мислам дека нема потреба од замерка за сето ова. Значи, сето ова јас го работам како би се пробил и на балканскиот пазар. Така да благодарам на сите што досега ми пружа поддршка и секако и понатаму. Од мене немаш никаква забелешка. Те прашав чисто затоа што текстот е прекрасен, па би навистина било убаво и звучало кога и на македонски би го припел сето тоа. Може би една идеја за воиднина, не е критика, ова е добренамерна забелешка, затоа што знам дека ќе звучи прекрасно кога сето тоа ќе се комплетира на македонски јазик. Не велам дека не е прекрасна песната ни на српски јазик. Александар, јас веднаш те насмеав, односно измамив насмевка кога ти реков, ах, со Магде, сигурно ќе си се одјавиме, затоа што тоа е една песна која што навистина масовно се слушаше, односно и доста прегледи има на YouTube и навистина е слушана песна. Па да, ах, море Магде е песна која што моментално е најслушана моја песна, значи има преку 70.000 прегледи. Јас се надам дека во иднина песната ќе расте, ќе се слуша и ќе биде хит долго време. Таа е, мислам, дека веќе хит. Посебно за оние кои што го носат името Магда, таа е пеена песна. Александар, ти благодарам за твоето гостување утринава во Јасака Македонија. Нормално, повторно да се видиме со сето на ново што го планираш, објавувањето на твојот прв албум, промовирањето исто така и нормално сето на што го работиш, што ќе го сработиш во иднина, да го промовираме, презентираме на нашата публика. Ви благодарам од срце. Чест и задоволство ми беше да гостувам во вашата утринска емисија. Поздрав до сите гледачи и нека продолжат да го следат мојот труд и мојата работа. Така е. Ах, Мори Магде, видеозаписот за песната. Во продолжение го гледаме ние и вие и нормално ве поздравуваме со убава македонска музика.
рака ќе ставиш крај тебе, Магде, нема да бида, доволно е лице срекно да ти бида. Ах, мој Магде, љубов не преболена, од вино и ракија душава изгорена. Ах, мој Магде, љубов не преболена, Магде,